Уште едно дело за потеклото на цивилизациите. Наскоро пред македонската читачка публика Фабрикацијата на античка Грција од 1785 до 1985. На македонски јазик и за првпат во словенскиот јазичен простор е преведен првиот том на епохалната книга Црна Атена, Афроазиските корени на класичната цивилизација, Фабрикацијата на античка Грција од 1785 до 1985 година, со што се преиспитува потеклото на грчката историја, генеза, култура и јазик. Се преориентирал да истражува медитеранската култура и историја, и така, нели, дошол до сознание дека тоа што на сите нас во светот ни се претставува, дека Грција, античката цивилизација е едно хомогено, етногенетско, чисто, пуританско, херојско и така натаму. Во суштина една фабрикација на западноевропските романтичари од крајот на 18-тиот век, со цел да се направи една имагинација на белиот човек во античкото време, а нормално целта подолгорочна била, нели, колониалистичките, империалистичките идеи на западноевропејците. Од 4 до 10 април, Светскиот македонски конгрес, Институтот за општествени и хуманистички истражувања Евробалкан и Друштвото за издавачка дејност Табернакул организираа Денови на Црна Атена и се домаќини на авторот на оваа книга, Мартин Бернал, кој ќе посети повеќе културни споменици во Скопје, Охрид и Битола. Промоцијата на книгата ќе се одржи на Саемот на книга во Скопје на 9 април. Ова дело ќе содржи четири тома.